И здраво на сите, во денешно видео имаме еден Samsung Galaxy A31 кој што е паднат во вода, па ќе мора да го отвориме, да го очистиме, да видиме дали ќе се врати во функција. Мора прво да го загрееме. I'm gonna make my shots off. Еве корозијата на овој конектор. Еве и самата матична плоча.
I'm gonna make my shots off. Y no me sucede más funcional en A31.